Од денеска во градскиот парк започнаа деновите на медот кои ќе траат за време на викендот, односно до недела. На повеќе штандови изложени се мети разновидни пчелни производи кои се нудат по според производителите прифатливи цени за граѓаните. Со оглед на тешката година околу преносите на мед, пчеларите оваа година медот го продаваат по 400 динари. Годините неколку години поред не беа добри. Од почетокот, значи на годината беше многу добра. Меѓутоа кога фанаа сушите, значи после јули, јуни, јули наваму е катастрофално, значи. Придонеси имаме за разлика од прошлата година. Прошлата година не имавме ништо, сега имаме некаде 6-7 килограма просек. Не е многу, меѓутоа сепак е нешто. Медот, значи на сајмот е 400 денари, а 400 беше значи и порано. Мада некои бевме за да биде 350, меѓутоа колегите не се сложија да биде и 400. Инаку за скок на цената нема да, мислам дека ќе остане таа цена 400 денари. Толку се троши мед у Македонија, мислам дека ќе има за потрошувачите, ќе имаме. Покрај ливадскиот и планинскиот, на деновите на медот беа изложени и органски мед, кој се така се продаваше по цена од 400 денари. За приносите година во пчеларите со различни изјави. Јас се трудам да комплетно медот го најде широка примена во сите производи кај човекот. И имам во последно време нов производ, а тоа е пчеларскиот сапун, кој е со козјо млеко. Се работи за органски производ, исклучиво со пчелни производи, мед, прополис, пчелин восок, козјо млеко, органско кокосово масло и ладно седено масло. Хемиските средства кои се употребуваат за третирање на пчелите против штетници кои се варовата, мора со тек на времето да бидат исфрлени. Јас веќе тоа го правам неколку години. Пчеларам на одржлив начин, значи пчеларам на органски. Меѓутоа не сум уште во фазата да го набавам потребниот документ, бидејќи тоа бара одредени напори за кои јас немам време, меѓутоа јас на моите потрошувачи нудам органски производ. На изложбата на мед и пчелни производи покрај медот, пчеларите има изложено и мед со бадеми, таан мед, како и природни креми за лице, изгореници и други производи кои ги произведуваат од пчелните семејства.